Зборувавме минатиот пат за молитвата со вера. И видовме дека таа представува вистинска наука, божествена наука или умешност, која мораме да ја совладаме ако сакаме нашето животно дело да биде успешно, како што рековме. Значи, мораме да ја совладаме. Видовме дека мораме да научиме да му веруваме на Бога, на Божето Слово и на Неговите ветувања, да се подпираме Неговите ветувања и да веруваме дека благословот веќе сме го добили, кој што Той го ветил. И со вера дека ќе се реализира истиот благослов тогаш кога највеќе ќе ни биде потребен. И сега, ако е така, ако еве тоа сме го научили, бидејќи немаме никаков визуелен знак дека тоа сме го добиле, дека го имаме, благословот, се до тогаш, се до ека нема да се изреализира во нашиот живот, тоа значи дека единствен сведок, така да кажеме, што го имаме, дека веќе сме го добиле благословот, дека го имаме, е верата, ништо друго. Верата која што гледа, е, која реков се подударат стиховите, цитатите, баш оној од неделата, само дел. Христијанскиот живот често е препун со опасности, што се чини дека е тешко да се изврши должноста. Мечтата ни ја предочува предстојната пропаст, а после тоа робство и смрт, значи од црно по црно. Сепак Божиот глас јасно вели, одете напред. И токму таа илустрација, една од илустрациите ќе ја земеме вечерва. Одете напред, кога рекол Господ, одете напред. И покрај тоа што луѓето, израелците, ќе кажеме, гледале само смрт пред нив. Пропаст. Од сите страни срдисани. И ќе се подседиме подосна, ако не се сегавате. Значи, верата е единствениот сведок. Е, сега само уште еднаш да го погледнеме оној случај со благородникот од минатиот пат во Јован 4 глава. Од 46 до 53 беше сместен случајот, но еве, не мора се да читаме, знаете дека Исус пак доаѓа во Кана Галилејска, каде што нели го направи првото чудо. И овој благородник, чиј што син бил болен, доаѓа во Капернаум, значи со одредена мера на вера, доаѓа кај вистинскиот човек, кај вистинската личност, со вистинска потреба, синот му е пред умирање, лекарите се откажале едноставно од него, нема чара, нема решение, и го замолува во 47 стик да го излекува синот, зашто вели беше на умирање. Исус му вели во 48 стик, од кој што стик видовме се гледа погрешниот пристап на овој човек. Исус му вели, ако не видите знаци и чуда, нема да поверувате. Значи, да видам, па ќе поверувам во друга смисла. Што е многу, нели, природно за човек. И тоа како да го пресекло и веднаш кога гледа дека е разоткриен, кога има работа со некој кој што ги чита неговите мисли, потоа му вели, Господи, дојди доека уште не ми умрело детето со онаа вистинска вера, и Исус му одговара, оди си, твојот син е жив. И вели, човекот поверува на зборот што му кажа Исус и си замина. Не отрча, тој беше сигурен, тој знаеше дека син му е жив и здрав. И само подосна кога се среќа со неговите слуги на патот, тој е само за потврда дека, нели, кога прашал дека точно во мигот кога Исус ги изговорил тие зборови, токму тогаш неговиот син оздравел. Тоа е моќта на Божето Слово, но и моќта на верата. Кога ќе се фатиме на тоа Божие Слово, можел ли човекот, што имал он како доказ, врз каква основа поверувал? Значи, немал сведок, никој не му кажал, дури подосна се среќава со слугите негови. Единствен сведок, да кажам, тука е само неговата вера, дека неговиот син е исцелен и жив. Не можел со очи тоа да го види. Немало тогаш смарт телефони, па преку вибер да се видат, не знам или, на било кој начин. Да. Значи, не видел со очи.
се фатил за зборот, што му го рекол Исус, и тоа е таа лекција што мораме ние да ја научиме, како што видовме од минатиот пат. И уште еден пример во Матеј 8 глава, уште може би и појак пример знаете со стотникот. Кога што Исус ќе опофали, ќе каже дека ваква вера не вишол немеѓу Божиот народ, во Матеј 8 глава, од 5 стих, кога влезе Исус во Капернаум, се приближи до него еден стотник и го молеше, говорејќи: Господи, слугата мој лежи дома фатен и многу страда. Исус му рече, са видите како Исус е мудар, како поинаку постапил со благородникот, а овде во оваа прилика вели, ќе дојдам, ајде, ќе одам да го исцелам. А стотникот му вели, нема потреба да одиш, само кажи збор. Само кажи збор и слугата мој ќе оздрави, нели кажува после дека јас сум човек подвластен, па имам подчините војници, така натаму, ја ќе им кажам, оди и тој оди, тоа е тоа. Вистина велам, ни во Израел не најдов толкава вера. И навистина постојат само два сведока кои постојано се борат за превласт над нас. Верата, која што е заснована на Божието Слово и на Божието Слово само, тоа е. И чувствата, кои што се засновани на очите, на оно што ќе го видите, и на околностите. И тука е таа борба. И ние сме склони, нормално, како луѓе, повеќе да веруваме на овој вториот сведок. Да се подсетиме на цитатот од минатиот пат. Пред да поверува за благородникот, станува збор. Благородникот сакал да види. Што сакал? Да види. Ето го тој сведок на чувствата. Дека неговата молитва е исполнета, но морал да го прифати Исусовиот збор, дека неговата молба е примена и дека му е подарен благослов. Ние исто така треба да ја научиме оваа поука. Не треба да веруваме затоа што гледаме или чувствуваме дека Бог не слуша. Тоа не е ни вера. Дека гледаме или чувствуваме, ете го, тој е втор сведок. Не. Ние мораме да се подпреме врз неговите ветувања и кога ќе му пристапиме со вера, секоја наша молба влегува во Божито срце и кога сме барале негов благослов, треба да веруваме дека го примаме и да му заблагодариме што сме го примиле. И тогаш вика, вот, ако тоа го научиме, тогаш знаеме дека нашите молитви се примени и се услишени. Значи тогаш сме ја совладале таа наука, таа умешност на молитва со вера. И ова не е лесно, ова воопшто не е лесно за нас како луѓе. И многу едноставно, некој што можеме ги изговораме, нели, Евреите 11.1, она дефиниција за верата, меѓутоа не е тоа толку едноставно. Воопшто не е едноставно. Еве, ќе видиме сега уште една илустрација од Библијата, за да станат уште појасни работите. Значи, рековме дека ќе гледаме да бидеме што е можно попрактични, поедноставни. Израелците во пустината, замислите се сега, 40 години, мислам, понивна вина, окей, меѓутоа, 40 години ти гледаш само пустини, песок, камења, грмушки некои тук таму, знаете дека не е тоа Сахара, налик на нешто. Меѓутоа пусто, пустина, карпести, планини и така натаму. И едноставно пустелија. И на што се подпирале, на што морале и можеле само да се подпрат? Па само на Божито Слово, на ништо друго. На очи, значи, се било песок, камења, како што кажав, и така натаму. Тоа што го гледале, тоа воопшто ништо не ветувало. И сега се вратим на почетокот. Со надеж, со голема надеж и очекувања излегле од Египет. Знаете како излегле по сите оние чуда. И ама сето тоа било видливо, пак било видливо за очи. И сега, многу бргу можеле да видат нешто сосема поинакво. Значи, големи надежи, големи очекувања излегуваат од Египет и сега одедно се наоѓаат во, тие така сметале, стапица, невидена замка, значи, по-добро тамо да останавме. Како сега Господ тука ли требаше да не доведе? Евреите се улогориле крај морето, чие што широчина им се чинела непремослива пречка за натамошното патување. Непремослива пречка пред вас. Јужно од нив се наоѓале карпести планини низ кои исто така не можело да се помине. Ни тамо не може.
Наеднаш во далечината забележале сјајно оружје, како светкаат, значи тоа копјата, да кажам. И воени коли како извидници на голема војска. Кога борците им се приближиле, во нив ги препознале египтјаните кои ги гонеле. Срцата на израелците ги обзел страф. Ова е од Патриарси Пророци. Неодамна ги читавме тие страни. 204-та страна. Значи, кај да погледнеш, кај да се свртиш, гледаш само крај, смрт, готово, пропаст. Нема излез од ваква ситуација. Ама тоа е тоа што го гледаш. Значи, сведокот на чувствата, очите тоа што ќе го видат, околностите се тие. Значи, се, доказ до доказ, се повеќе докази им се откриваат дека ова е кривиот пат, така викаат. Така си мислиле? Кај сега тргнавме вамо? Полоша, значи, замка не може да биде. Готови сме. Значи, како што кажа, все што можеле да видат со своите очи, се укажувало на пропаст за сите нив. И почнале да викаат, Господ не е способен да не изведе од Египет, иако знаеме како ги извел, и да ги одведе, нели, во Ханан. И гледаме, значи, тука колку бил силен тој сведок на чувствата. Но, замисли си, тие сметале дека тоа е најпогрешното место во кое што се нашле. Па и ние да сме биле, ја не знам што би сметале ние. Замисли си од сите страни. Не знам дали некој сме се нашле во животот во таква ситуација. Може да налик, значи, од така некои ситни проблемчиња, ќе речам во однос на ова што им се случило во животот, па да, може да ни изгледа така. Да, сме се нашле. И што понатаму? Меѓутоа, за Бога, иако за луѓето тоа, за нив било тоа, може би најпогрешното место, за Бога е тоа најдоброто место на кое што треба да се најдат. Зашто не заборавите, Господ постојано не учи, сака да научиме некои одредени лекции во животот. Што мислите? Па и дури и вака човечки, ама треба да погледнете со очите на верата. Па на Господа му било најзгодно тука да ги среди. Замислите си, море пред вас, планини и позади војската на кого? На светскиот владетел, на најголемата империја во тоа време, Египет. И вие, меѓутоа, за Господа тоа е најдоброто место каде што ќе го среди непријателот, вака, во миг. И ќе им даде, ќе им прикаже една изворена лекција на вера на израелците. И често Господ не води во такви ситуации кои што изгледат безизлезни. Значи, каде што на очи изгледа дека е крај на светот. Но токму тоа што треба да останеме мирни и да чекаме на избавувањето, затоа што неговиот пат е секогаш најсигурен. Само треба да бидеме мирни, треба со вера да чекаме. Ниту една ситуација, има ли ситуација која што може да го изненади Господ? Нема шанси. Нашиот Бог. Се знае, за се е спремен. Всушност, тој има солуција уште пред да се случи таа ситуација. Ама не ни ја открива нам. Затоа што тоа е за наше добро. Не ни кажува пред време. Затоа што тоа едноставно совршено се вклопува во тие негови планови за нас. И што вели во Здрави и среќа книгата. Оние што ги предаваат своите животи на негово водство и се посветуваат на служба за него, никогаш нема да се најдат во положба која тој однапред неа предвидел. Ја верувам дека сите ние искрено тргнавме по Бога и му служиме на Бога и немојте да верувате дека ќе се нашле некојаш во животот во ситуација која што Господ неа предвидел. Тој совршено знае што се не очекува во животот. И кога израелците би се потпрели, еве да речеме на овој цитат, на ова ветување, тие ги немале спистоделен вет, меѓутоа доволно било и тоа што го имале, доволно и било тоа што го искусиле со Господа предходно. Но еве да речеме, кога би се потпрели на ова, значи дека нема ништо, не можеш да се најдеш во ситуација и положба која што Господ предходно не можел да ја предвиде. Немало така да постапат. Кога би гледале со очите на верата, ќе кажеле, Господе,
ти не доведе до овде и сигурно има причина зашто. Да чекаме на тебе. Ти сигурно знаеш што правиш. Сигурно не си не довел до овде за да не уништиш. Па тоа не е нашиот Господ, мислам, далеко е тоа од нашиот Господ. Тоа некој треба да е... Тоа другиот е таков, тоа е тој, тој кој што ни вметнува такви мисли. Не му е мило на Господа било кој да умре. Тој сака сите да бидат спасени. Тоа е нашиот Бог. Но за жал, еве, израелците не било така. И затоа цитатот продолжува и вели, мнозинството побрзале кај Мојсија да се жалат. Како што и ќе продолжат понатака во 40-те години, и затоа после 40 години на човекот, ќе речеме, па се може да му пукне еднаш филмот, така да кажем, под нафлоници, па и тој да сгреши. Тргнале да му се жалат, зар немаше гробови во Египет? Туку не изведе овде да изгине во пустинава. Што стори? Зошто не изведе? Нели ти го кажавме ово и во Египет, кога ти рековме, остави не да им служиме на египтяните. Оти подобро ке ни беше да им служиме на египтяните, отколку да изгине во пустинава. Кој знае колку пати подосна ке се повторат овие зборови? Ма тоа е само заради тоа што толку многу е силен тој сведок на чувствата. Значи, тоа што очите го гледаат, тоа што околностите го кажуваат. Тоа е многу тажно, но и типично за луѓето. Дјаволот толку многу е успешен да делува, да не наведе да веруваме на чувствата. Меѓутоа, меѓу целиот овој народ, еден бил поинаков од останатите. Ја имал верата. И Мојсеј видел се што тие виделе. Зарем, што да не гледал тој со други очи? Тоа се околностите, тоа е тоа што се случува, тоа е тоа што очите го бележат. Ама не се секирал воопшто, значи останал мирен. Видите која е силата на верата. Е, кога би можеле тоа да го достигнеме? Пандемија? Не знам што. Фала на Бога, ја верам дека сите ние сме мирни и спокони, затоа и денеска сме во црква и покрај се што се случува. Затоа што знаеме каде да слушнеме добри работи, добри вести, покрај сите оние лоши околу нас. Мојсеј бил мощне, видите сега, видите го сега цитатот, Мојсеј бил мощне вознемирен. Па нели прочитат бе пред малко дека бил останал мирен, ама што бил вознемирен? Што неговиот народ имал толку малечка доверба во Бога. Ева, што го вознемирувало него? Не околностите, не стапицата наводно во која што се нашле, не туку затоа што народот нема доверба во Бога. Па покрај сите тие работи во Египет, па сега, што мислили дека тука Господ ќе ги остави? Иако веќе толку пати биле очевидци на Божјата сила покажана во нивна полза. Како? Значи, видите, тоа е тоа, зашто вели Елен Вајт, не треба се плашиме за едната, освен ако заборавиме како Господ не водеше во минатото. Сме били очевидци на еден куп настани, ама како тоа невероятно се брише од нашите глави, значи како тоа очите лажат, значи кога гледате некоја нова ситуација, околности неповолни и така натаму. Невероятно, ама тоа е човекот. Како може ли за предстојната опасност и тешкотиите во кои се нашле да го обвинуваат него кога тој постапувал исклучиво според заповета што му е дал Бог? Бог ми рече тука да дојдеме. Бог, што ме винувате мене? Точно било дека тие не би успеале да се извлечат кога Бог не би се зазел за нивното ослободување. Но, бидејќи во таа положба биле доведени следејќи ги божествените упатства, Мојсеј ниту малку не се плашал од последиците. Дали го сваќаме овој цитат? Ако го следите Божиот пат, ако ги следите Божите инструкции, не значи дека секој пат ќе тече мед и млеко, не знам, патот ќе биде широк автопат, не знам, 120 на саат, може да возите и повеќе, ако сакате. Не. Меѓутоа, токму заради тоа што ги следите неговите упатства, нема што да се плашите од последиците.
Па вие сте на вистинскиот пат, вие го следите Бога, се мокиот Бог. Има причина зашто се случуваат некои околности, но вашата сигурност треба да е во Бога. Тој вели на народот мирно и убедливо му одговорил, не плашете се, застанете, че мирно и убедливо. Мојсеј, во целата таа сцена, ако можеме да ја осликаме, значи ја често пати ме воодушевува овие цитати, ова четиво, да кажам, тамо од патриарси и пророци, од секојаш ме воодушевувало. Значи, тој ги гледа истите сцени, војска позади на доаја, карпести планини, нема никаде излез пред нив морето. И мирно и убедливо, сосема мирно и убедливо, с убедлив глас, им вели, не плашете се, застанете и ќе видите како Господ ќе ве спаси денес. Египјаните што ги гледате денес, нема повеќе никој што ги видите. Господ ќе се бие за вас, а вие бидете спокојни. Бидете мирни, бидете спокојни. До тука дојдовте, зато што Господ не води до тука. Што има да се грижиме? Немојте се грижите. Господ предвидел. Господ ќе превземе нешто, да чекаме на Господа. Да му веруваме на сведокот, на тој сведок, на верата. На она што не се гледа пред нас. Мојсеј е спокоен, затоа што ја има верата во Бога. И знае дека не е џабе таа ситуација. Господ има план. И сега продолжува цитатот и вели, не било ниту малку лесно да се уверат масите на народ дека спасение треба да чекаат од Господа. Ова не е лесно воопшто. Токму поради таа, нели, наша карактеристика да мора нешто ние да направиме. Онека скудни во дисциплината и во самосовладувањето, бргу паѓале во оган и биле непромислени. Во превод, што значи ова бргу паѓале во оган и биле непромислени? Се воделе по чувствата. Тоа што ќе го видат, тоа моментално нешто, значи, во оган. Очекувале веднаш да паднат во раците на угнетувачите. Тоа е тоа, тоа го велат очите, тоа се околностите. И затоа со сиот глас се жалеле и викале. Чудесниот столб од облак до тогаш го сметале за прекрасен Божи знак кој им покажувал кога треба да тргнат напред, а сега се прашувале да не е тоа признак за некоја голема несреќа. Да не ги завел на спротивната страна од планината во оваа беспатица, вели. Така на нивниот заслепен ум Божиот ангел ми изгледал како предвестник на пропаст. Како што, нели, Исус која доаѓа, кој роди по морето, а овие се исплашиле, мислеле дека гледаат некој привид. А тој доаѓа да ги спаси. Меѓу прогонетите и нивните прогонувачи се поставил непровиден ѕид. Египјаните не можеле веќе да го видат логорот на евреите и биле присилени да застанат. Меѓутоа, како ноќната темнина станувала се погуста, од тој ѕид на евреите им доаѓала светлина, што го осветлувала целиот логор, замислете си. На оваа страна темно, во мрак, овие ништо не гледаат, на оваа страна бел ден, се се гледа. Лекцијата е дека Бог често не води вакви ситуации за да не научи да се подпираме на Него. И да, понекогаш ќе мораме да бидеме трпеливи, да чекаме, не знаеме тоа колку долго треба да чекаме, но мора да веруваме дека затоа што Господ има одговор на секоја ситуација. И најголемата грешка е што ја правиме ако ние земеме да бараме солуција во тоа време. Што ќе значи дека по тоа Бог ќе го невозможиме Бога да ни помогне, затоа што тој предвидел начин како да не научи на некои одредени лекции, ќе пропуштиме да научиме таа драгоцена лекција која што сака да ни ја даде. И ако бидеме доволно стрпливи, со вера, ако чекаме на Господа и ќе слушнеме глас, одете напред. Се замислите си, ви сте пред морето, добро, од лево, од десно, од позади таму војската, и сега Господ вика, одете напред. Каде бе напред? Водата? Не се гледа јасен пат на излез пред нив, да се разбереме. Значи, не гледаат со очи такво нешто, не гледаат излез со очи. Но и немало потреба да гледаат, се додека не се нашле на самиот раб од морето. Знаеме дека треба да зачекурат
со вера. Чи мора со вера да се прифати примениот благослов, како што рековме, дека сме го примили веќе, а тој ќе дојде во вистинско време на потреба. И тој ќе го осетиме, ќе го сватиме. Тоа е нашиот Бог. Ако не дошле до работ на морето, Господ не би можел ни да им го отвори морето. Морале, значи, да се борат, тоа било борба против своите чувства, против очите, против околностите, против оно што го гледаат. И да се потпрат само на верата и само на верата. Драгоцена лекција. Е, затоа Господ, може би некојаш и така во нашите животи постапува, за да не научи на таа толку драгоцена лекција. И ова не е едноставна лекција, драги браки и сестри, но мора да се научи. Затоа што, знаете, во Лука 18:8 вели, човечко син, кога ќе дојде на земјата, ќе најде ли вера? Значи, што алудира, на што укажува овој стих? Дека тоа ќе биде редка појава. Верата, она вистинска вера. Ќе најде ли вера Господ кога ќе дојде? Мора да се бориме против своите очи и чувства, и да се подпираме на Божието Слово. Тоа е единствениот пат. Накрая само два кратки цитати околу подпирање на чувствата. Чувствата се често лажливи, емоциите не се сигурен показател, бидејќи се променливи и подложни на надворешни влијанија. Многумина се измамени со подпирање на сензационални впечатоци. Мерило на верноста е, видите што е мерило на верност. Е, ако некој се прашувате, дали сум ја доволно верен на Господа, дали не е тоа некој излив на чувства, на емоции, не знам како се чувствувате денеска, како утре. Утре може би нема се чувствувате добро, але Господ ме остави. Не, мерило на верност е што правиш за Христа, какви жртви поднестуваш, какви победи стекнуваш, победената себичност, совладаното искушение да се запостави некоја должност, подчинетата страст, подготвеността на доброволна и радосна послушност на Христовата волја, тоа се многу поголеми докази дека си Божје дете, отколку грчевито покажување на некаква побожност и вера заснована исклучиво на чувствата. Како што знаете, има по некои цркви, кај што сакаат луѓето да ни покажат, еве како Духот Свети нив ги води. Со тоа што ќе скокаат, ќе, не знам што ќе прават све, излив на чувства, то нема никаква врска со вера. И еве еден краток цитат, тоа беше претходниото четврто сведоштво, 188 страна, и овој краток цитат е од писмо од 1994 година на Елен Вајт. Нашата вера и надеж не се засновани на чувствата, туку на Бога. Не е едноставна оваа лекција, не е едноставна таа борба да беше толку едноставно, знаете како е, сега не гледам од пола метар, ми се чини дека е Ш, оно било П, пример. И сега вака само ќе ставам на очер и ќе си одам, ќе си земам на очер и ќе ставам и да, бе, било П. Не е така едноставно. Кога би можеле само да навлечеме некои научари. Меѓутоа, мора да се научиме на тие лекции. Нема друго чаре. Мора да се научиме што е молитва од вера и да се подпираме на Божите ветувања. Нормално, кога се подпираме на Божите ветувања, тоеш ќе се молиме во правец на Неговата воља, но на што е Негова воља.